25-средношколци денеска го презентираа документарниот филм кој тие го направија со една единствена цел да се соочат учениците со проблемите кои ги имаат во образованието. Проектот е со поддршка на УСАИД и е дел од меѓуетничката интеграција во образованието. Од УСАИД задоволни од креативноста на средношколците од Кочани изјавија. Филмот е еден продукт на активности кои што ги спроведуваме во рамките на проектот за меѓуетничка интеграција во образованието, а проектот ги опфаќа сите основни и средни училишта низ сите градови во Република Македонија. Значи во целиот проект имаме различни видови на активности. Ова е еден вид на активности каде што директно во средните училишта спроведуваме креативни процеси преку различни работилници кои што на крај самите ученици, значи во различни средни училишта одлучуваат за како во вид на каков производ ќе промовираат концепти на меѓуетничка интеграција во образованието. Конкретно во Љупчо Сантов средното општинско училиште во Кочани, значи идејата беше преку филм самите ученици тој креативен процес да го одбележат во форма на краток филм. Значи кои се нивните соништа, како понекогаш тие сомнежи кои што сите млади луѓе ги имаат, како можат можеби понатаму да спречат во однос на исполнување, остварување на нивните соништа. Меѓутоа, денеска видовме преку самиот филм дека учениците на крај успеват младите, ако сакат и силно веруваат во некои вредности во животот. Проектот се реализираше и во соработка со Центарот за изведувачки уметности мултимедија. Знаеме дека Кочани е прилично моноетнична средина, меѓутоа и овие млади луѓе што живеат овде се судруваат со предизвици, со предрасуди, со стереотипи и ние пробуваме на креативен начин тие стереотипи, предрасуди да ги разбиеме, да се запрашаме што се и од каде доаѓаат и на некој начин да ги направиме овие луѓе млади поспремни да влезат во предизвици на поголеми мултикултурни средини. Утре овие луѓе ќе изберат да одат да студираат и надвор. Европска унија интеграцијата дава можности за студирање и надвор, размени, каде ќе се судрат сигурно со различни култури, луѓе од различни култури. И мислам дека на овој начин овој проект им дава можност на овие луѓе прво во заедницата во која живеат да ги направат поотворени, поотворени на различности, поотворени према другиот и другите култури. Средношколците задоволни од сработеното на филмот кој го носи насловот Сомнежи и спомени. Намерно се одлучивме да ја обработуваме темата Сомнежи и соништа, затоа што тоа е една тема која секојдневно на секаде се наоѓа околу нас, но обкружува на еден начин и не демне и сеа за да ние сакавме со филмот всушност да прикажеме на кој начин можеме да се справиме со тоа дека не треба сами со себе да се затвараме, туку треба да имаме самодоверба, треба да најдеме некоја работа што не мотивира и да успееме сепак она за што сонуваме да го создадеме и да го направиме на начин како што сме го замислиле. Да, значи во филмот се извадени од секојдневниот живот сцени каде што прикажуваме на какви се начини ние каде заглавуваме всушност, каде всушност ќе тргнеме и ќе застанеме. И сакав тој беше пораката, значи да видиме преку филмот ја прикажувавме она што всушност се случува и дека секојпат треба да одиме напред, само да гледаме напред и да се справиме со сите можни пречки. И дека најбитно се да имаме самодоверба. Гимназијата Љупчо Сантов ќе продолжи со реализирање на вакви проекти, се со цел полесно да се надминат секојдневните проблеми со кои се соочуваат средношколците и во иднина ќе го подржуваат проектот за мултиетничка интеграција во образованието. На крајот на презентацијата, на сите учесници кои напорно работеа, им беа доделени сертификати за учество и реализација на проектот.